Жестока расправа за ребалансот во собранието, остри вербални рафали и довикувања од место, падна и барање за оставка на првиот финансиер. Ребалансот е минимално прилагодување на приходната и расходната страна. Клучно во него е што 92 милиони евра од неискористените капитални инвестиции ќе се пренаменат. 50 милиони евра ќе одат кај општините за тие да ги исплатат своите заостанати обврски кон стопанството и конечно да им заживее економската активност. Во одбрана на оваа корекција на државната каса, министерот Тевдовски рече и дека пари ќе има и за пензискиот фонд, за редовна исплата на пензиите, но и за фондот за здравство и агенцијата за вработување. Сега им помагаме, но веќе нема да дозволиме општините да трупаат нови долгови. Тоа ќе го направиме преку законски измени, рече министерот Тевдовски. Нереалното планирање на буџетите на единиците на локалната самоуправа, односно преоптимистичкото планирање на приходите, е една од главните причини поради кои општините креираа неизмирени обврски во претходните години. Опозицијата едва и чекаше да истури силни критики врз економските политики на власта. Велат таа ги направила најголемите економски промашувања. Со овој ребаланс кој е нереален, таа покажала дека е влада за само едно прашање, а нема да и се оствари ниту намалената стапка на раст од 3,2 на 2,8%, ниту намалените капитални инвестиции од 400 на 300 милиони евра. Му порачаа на министерот да си поднесе оставка. Жалам што морам ова да го говорам кон вас, бидејќи сте вие министер, меѓутоа, ваквите промашувања, ваквото недозволиво по процент исполнување на капиталните инвестиции, градежништвото, економскиот раст, во најмала рака, кој да е министер, ке си поднеси оставка, затоа што вие, навистина, како министер, не успеавте во овој изминат период, не да ја подобрите, туку ја влошивте економијата на Република Македонија. Опозиционерите критикуваа и дека владата била нетранспарентна, дури денеска го поднела законот за финансирање на општините, а забележаа и зошто премиерот рекол дека ќе се земе кредит за општините, а тоа не се случи. Министерот им возврати, најголемите долгови се направени од претходните градоначалници од ВМРО-ДПМН. Кој е механизмот за исплата? Не знаеме, мистерија тешка. Која е обврската на општините во периодот натаму за пребивање за овие средства? Ги ставате во неравноправна положба оние што подомакински работеле и кои што на тој начин испорачале понизок квалитет на комунални услуги кон граѓаните. Има еден голем проблем кој што е направен практично од во општините, од генерално од градоначалниците, од градоначалници кои што припаѓале на вашата политичка опција. Да, и прашањето е зошто никој, ја ќе одговорам на пратеникот, зошто никој не влегол и не пробал да го решава овој проблем. Со ребалансот, буџетските приходи и расходи се кратат за по 0,5%, и сега тој ќе тежи 3,42 милиарди евра. За него се поднесени вкупно 187 амандмани, 179 се на ВМРО-ДПМН, 6 се на ДУИ и 2 на СДСМ, од кои еден за да се обезбедат средства за агенцијата ОТА.